Дали заради тоа некако сите избегнуваат да говорат на оваа тема? Значи, тука немаме доктори, клиничари, немаме медицински сестри, на кого и да се обрати, сите некако темата ја одбегнуваат. Зошто? Темата ја одбегнуваат, пак ќе кажам, заради табу, заради лошо поставен систем и третман на овој проблем. Дали било кој од вас се запрашал дали во амбулантите има интрахоспитални инфекции? Дали во поликлиника, дали во приватна гинеколошка, дали во приватна стоматолошка и државна стоматолошка ординација може да добијат интрахоспитална инфекција? Затоа, накратко сакам да кажам дека овие инфекции може да се добијат на сите нивои на здравствена нега, но може би се најзначени во болничкиот систем, пред се во единиците за интензивно лекување, заради тоа што пациентите, самата структура на пациентот е најприемчива да добие интрахоспитална инфекција и да смртноста од овие инфекции таму е највисока. Не во Македонија и во светски рамки смртноста од овие инфекции во болниците за интензивно лекување се движи над 50, па дури до 70%, во зависност од бактеријата која ги предизвикува. Значи, оди се лекува од едно, а значи, може да почине од сосем друго. Па да, да речеме, тоа би било вака, доаѓа пациент кој што има прсната анеуризма или има некој, ете така да речеме, иктус, кој што ќе се санира хирушки, меѓутоа, да, после тоа во периодот на рекавери, на опоравување, тој во се среќава со во болничкиот екосистем. Значи, мораме тој термин на болнички екосистем да го назначиме. Се среќава со микроорганизми кои што се многу вирулентни и кои што се многу резистентни на антимикробна терапија, и тоа има причина зошто е така. Највисока смртност е псевдомонас ерогиноза. И ако мене ме прашате, јас сметам дека е таа најопасна и најмалку би сакала со неј за да се сретнам во животот. Тоа би значило од 10 кревети во една шок соба, ако имате 10 пациенти, 7 од нив ќе ви умрат од бронхопневмонија ако закачиле псевдомонас ерогиноза. 3 ќе преживеат. МРСА, да, е значен и доби на значење заради високата контагиозност. Не толку заради високата смртност, колку заради високата контагиозност, брзо се хоризонтално се шири од пациент на пациент и вие добивате болничка епидемија. И сушност тоа е она на која ние сакаме да работиме, да болничките епидемии ги доведеме во помали рамки, да тие не се случуваат често и ако се зафатени пациенти, да е помал број на зафатени пациенти. Еден ваш колега, кој што ми беше гостин во една од емисиите, исто така се зарази со неколку бактерии, така, со 2-3 бактерии. Така. Значи, не ва одминува ниту вас. Токму така. И не само тој колега, имаме уште една колешка професорка која и почина, доби инсулт кардиоваскуларен, меѓутоа смртта настапи заради инфекција со токсичен сој на Клостридиум дефициле. Околу овој економскиот ефект, нели, болниците, постојано говориме се во долгови, набавуваат поевтини средства за дезинфекција и така натаму, дали сето тоа има влијание, дали имаат соодветни средства за дезинфекција, затоа што верувам дека вие ги знаете добро, да, кои се тие. Значи, дека и во односна... не само што немаат соодветни, туку се случува и во минатото да воопшто немаат. Значи, имаме една истражена епидемија, документирана епидемија, случај кейс репорт на педиатрија кога работевме, тоа е 2002-2005 година, со 11% смртност на новороденчиња докажани од интрахоспитална инфекција. Кога беше тоа? 2002 до 5-та, тука некаде тој период, кога всушност клиниката се справуваше со недостаток на антимикробен сапун за мијење на раце на персоналот заради тендерски набавки. Кога недостасуваше антибиотик соодветен кој што единствен беше, да речеме, ефикасен кон изолираниот микроорганизам, па они мораа да преминат кон користење на друг антибиотик кој го имаа на располагање. Значи, не е секогаш кривицата во здравствениот персонал. Значи, не е секогаш кривицата во тоа. Уште еден момент сакам да го поентирам од прилогот, ова е така комплексно прашање, хигиеничарите. Хигиеничарите во здравствените институции мора да бидат вработени и едуцирани лица.
не може да бидат лица како сега што се ангажираат преку сервиси. Тоа не може, тоа апсолутно е нешто со кое јас не се согласувам да вие преку сервис донесете било која индивидуа која што е научена да чисти како што чисти по домовите.